Откупот на тутунот почна само во село Радање. Останатите пунктови официјално започнуваат до 15 декември. Цената е 420 денари по килограм, а тутунот ќе се продава само по прва класа. Потпретседателот на Асоцијација на земјоделци, Гоце Серафимов, потенцираше дека утре следува состанок на откупувачите и претседателот на Сојузот, со што ќе се знаат конечните податоци. Па моментално сега откупот е почнат во село Радање, другите фирми уште не се почнале да откупуваат. Утре ќе има претседателот на Сојузот состанок со сите откупувачи и да видиме од која дата ќе почнат. Иначе, нормално откупот треба да почне календарски на 15 декември. Цената моментално е 420 денара. Па, сега за сега не. Со тоа што оваа година има добар квалитет, тутунот ќе оде се прва класа. Па горе-доле да, 99% треба да биде прва класа. А втората 380, мислам дека. Во регионот Серафимов истакна дека ќе има околу 10 пунктови, по четири во село Радање и село Лозово и два во Карбинци. Предупреди дека има можност и за уште еден, но и тоа ќе се дознае многу скоро. Колку Во нашиот регион има, у Карбинци конкретно има два, у Радање има четири. Ние го држиме дури дело на кај Лозово и таму имаме четири пункта. Може ќе бидат и пет, најавуваат и пети пункти, така. Инаку тутунот оваа година се продава по 420 денари за килограм прва класа, цена со која што земјоделците не гледаат надеж и иднина за новата 2026 да се сади тутун. Тие бараат минимум 500 денари, за да имаат сметка да работат, поинаку, како што велат за нашата телевизија, работат бадиела на нивните ниви.